Партијата Левица утринава поднесе представка до Уставниот суд за укинување на нормираниот учинок како услов за добивање на минимална плата. Со можноста за утврдување така наречен нормиран учинок на работодавците им се отвара огромен простор за заобиколување на исплатата на минималната плата на работниците, сметаат од Левица, и Уставниот суд треба да се произнесе по овој член од Законот за минимална плата. Ова на прес денес го објави носителот на листата кандидати за членови на Советот на Општина Штип од Левица, Борислав Крмов. Македонија е девитна исклучок, како да кажам, затоа што нормиран учинок како услов за добивање на минимална плата нема никаде ни во Европа, ни во регионов. Тој нормиран учинок беше воведен од ВМРО да помене, задржан од СДСМ, единствено Левица сака да го тргне. Значи, сите се силни на зборови дека се со работничката класа, со работникот, со сиромашниот слично, единствено Левица по делата се познава дека е вистински на страната на работникот, вистински на страната на работничката класа, и ние сега чекаме Уставниот суд да се произнесе.